Денес сме во Обштина Новаци да го посетиме градоначалникот. Со нас една голема и многобитна бизнис делегација од Измир, Егејска Турција, заинтересирани за земјоделието, за земјоделските производи, за природна вода и за новата индустријска зона која во теке на реализирање од страна на Обштина Новаци и градоначалникот. Нашата делегација од Турција веќе со градоначалникот договорија неколку работи. Ќе имаме уште една посета каде што ќе ги конкретизираме сите договори. Исто така се договоривме за збратимување на Обштина Новаци со Обштина Бергамо, од кој е дел од Измир во Република Турција. Како прво и посакувам добро е дојде на амбасадорот на Република Македонија во Република Турција Горан Тасковски и на бизнис групата која донесе во Обштина Новаци. Разговаравме по разни теми тука. Обштината, јас конкретно им предложив и со сите ресурси со што располага Обштината, доста заинтересирано се има поголема. Сега оставаме на времето понатаму да се ангажираме повеќе на во земјоделие, во сточарство, во индустријската зона, бидејќи ние имаме доста ресурси и голема територија за инвестирање, постои таква заинтересираност од бизнис групата од Турција. А јас сум никад недачени. Ние сме дојдени пријател со Горан Тасковски заедно да можеме, извините, и викат дека ние сме од Македонија здружејне клуб луѓе овде и културава што ја живуваме турска со културата заедно да имаме бизнис за све. И за економски, и за спортски, и за култура, све заедно да можеме за попосле со овие познас да имаме поке нада да се снајдеме со Македонија, да се здружеме за све работе. Наредно зијарет етме е гелиќес. Се мислеме дека велет што и посетивме градовначалниците, пак ќе држи место за градовначалник и с ним заедно за после време со бизнис што ќе имаме за земјоделие, за други, за вода, за другите работе, ќе имаме поке нада со бизнис што имаме со таква смисла луѓе. Ќе се вратиме пак.